Значи, ако веќе живеете во заеднички простор, ако веќе сте дел од колективното домување, треба и да се навикнете и да се придржувате кон се она што го налага законот за домување. Токму на оваа тема ќе зборуваме со нашиот денешен гостин. Велам добар ден и добре дојде за господинот Зоран Маџовски, председател на регулаторната комисија за домување. Добар ден на вашите гледачи на Македонска телевизија. Колективното домување има предности, но има и своји мани. Веројатно нема ништо подобро ако човек живее во сопствен дом и нема комши над него, под него и до него, но кога веќе условите се такви да мора да живееме во вакви стамбени единици, тогаш треба да се научиме да живееме заедно. Колективно. Во прилозите што пред малку ги видовме, неколку пати се спомна потреба од измени на законот за домување. Тоа го најавувавте и вие, дури испративте предлози, мислам дека минатата година беше до Министерството за транспорт. Така. Значи, така, колективното домување има предности и мани, меѓутоа секое домување си е вредно на свој начин. Регулаторна комисија за домување во 2021 година констатира дека постоечкиот закон за домување веќе е нужно да се смени, односно да се дополни и да се направат одредени измени. 21 година, ноември-декември месец, ангажиравме експерт професор од правниот факултет кој се занимава со етажно домување и пристапивме кои измени и дополнувања. Направивме комплетна измена и дополнување на она што мислиме дека треба да биде корисно за спроведување на законот и подобрување на квалитетот на домувањето. И истите тие измени ги доставивме во Министерството во февруар 22 година. Министерството за транспорт и тогашниот министер формира работна група која работеше скоро една година за исчистување на оној наш предлог текст. Така да во 23 година имаше и јавна расправа за овој, на која тогашниот министер вети дека тој закон до мај 23 година ќе биде влезен во владина процедура. Меѓутоа, до крајот на тој мандат не беше воопшто, значи, крената работата од Министерството за транспорт и така да сега е во статус кво. Во меѓувреме, регулаторна комисија за домување изготви и достави уште два подзаконски акта во форма на правилници, кои се исто така во надлежност на Министерството за транспорт и врски. Исто така тие беа по 24 година доставени на почетокот, меѓутоа и за тие се уште нема. Едниот се работи за измена на резервниот фонд, правилник за измена на резервниот фонд, зашто беше спомнато во самата програма дека е многу мал и дека реално собирањето на средства се минимални, со кои не може да се обезбедат пари за капитални инвестиции во колективните згради. И уште една форма на правилник за упатство, ствари, како да функционираат, да се склучуваат договорите согласно член од 22 и до 30 од Законот за домување. Така да се уште очекуваме, сметам дека во наредниот период ќе имам средба со сегашниот министер и мислам дека ова во брза постапка, се надевам дека ќе биде ставено во владина и во собраниска процедура, мислам дека ќе се донесат. Додека ги очекуваме измените во Законот за домување, ајде да позборуваме за она што реално ни се случува. Дел од лиценцираните управители не ја извршуваат коректно својата работа. Еве и од анкетата во прилогот слушнавме дека граѓаните од некои управители не се задоволни. Вака. Значи, до регулаторна комисија за домување годишно пристигнуваат некаде околу 400 представки, кои најголем дел се однесува за инспекторите. Меѓутоа, во недостаток на инспектори, граѓаните ги доставуваат во регулаторна комисија. Ние се обраќаме потоа до управителите, до инспекторите и до градоначалниците и до надлежни органи кај што може да се реши проблемот. Ова година се доставени 385 представки. Најголеми 24-та. 24 година, пардон, за прошлата година, да, 385, ова уште не се, нели, почна годинава. Од тие представки што ги добиваме, можеме да констатираме дека најголемиот број се однесува за неколку управители. Најголемиот дел од управителите и
заедниците на станари, значи морам да спомнам тука да кажам дека има две форми на управување. Од управители кои добиле лиценци за извршување на управителски дејности за одржување на колективни стамбени згради и заедници на станари која се формира од станарите во соодветната влез или зграда каде што се врши управувањето. Значи најголемиот дел се однесува за неколку управители. Можам да кажам тоа се на минимална бројка, но континуирано ние на секоја представка ја разгледуваме на седница на регулаторната комисија за домување, еднаш неделно најмалку се одржува седница и во рок не подолго 7 дена, а може и пократко, ние одговараме или препраќаме до соодветни органи каде треба да се разреши проблемот. Исто така ги повикуваме управителите, доколку има спор меѓу двајца управители, правиме посредување за да се надминат проблемите и исто така, во непосредна соработка со инспекторите, кои се минимална бројка, им укажуваме, им ги повикуваме, разговараме, им правиме дописи и сето тоа е процесуирано и ставено во записник и конкретна разрешница доведуваме до конкретна разрешница. Имаме проблем, како што спомнавме со законот, затоа што регулаторна комисија не може едноставно да одземе лиценца. Регулаторна комисија одзема лиценца или на предлог на инспекторот, или пак врз основа на условите што се е издадено лиценцата, тоа се само два услови. Дали има недоволен број на вработени или не поседува соодветна регулирана со закон сума на средства која постојано треба да биде на нивната сметка. А тоа е минимална? А тоа е минимално, да, 5000 евра. 5000 евра, да. така што... Да. Постојано спомнувате недостаток на инспектори за домување. Инспекторите се во надлежност на општините. Така. Видовме во Велес на толкав град има еден инспектор. Веројатно човекот успева да си ја заврши работата, но не е само Велес таков пример. 2021 година на ниво на Република Северна Македонија имаше вкупно 10 инспектори на цела држава. Значи, од тогаш регулаторната комисија за домување спроведе на кампања што се уште тераме. Ги посетиме сите градоначалници, сите урбани општини, укажување дека е неопходна потребата од инспектор, дека домувањето е многу битен сегмент во општеството. Од тие причини успеавме до денеска да добиеме, односно градоначалниците да именуваат уште неколку инспектори, значи мислам дека бројката е сега 15 или 16 на ниво на државата. Но го спомнавме Велес, Скопје недостасуваат инспектори. Центар кисела вода има 20, центар има 1, аеродром има 1, Карпаш има 1, Чаир има 1, Јорче Петров нема инспектор, колка е општината, Бутел нема инспектор, Газибаба има 1, Сарајн веќе не е неопходно да има инспектор, нема инспектор. Значи во Скопје некои општини веќе има потреба да имат и по 20 инспектори, не по 1, дури тројца некаде. А ние имаме на ниво во Скопје во општините по 1 или по ни еден инспектор. Сите овие општини, освен Сарај, сите овие општини кои што ги набројавте, имаат експанзија градежна и бројот на зградите е се поголем и поголем. Карпош или аеродром или центар, тоа е огромна бројка и кисела вода. Исто така, нема инспектори во Тетово, Гостивар, Кичево, Струга, Дебар, нема инспектор во Прилеп, нема инспектор во Неготино, нема инспектор во мислам дека Струмица има и Штип, има и Малешевието, добро, тамо може има потреба, може и нема потреба во да, веројатно има и градови. Меѓутоа, овие се градови кои што ги спомна пред малку што е нужна потребата од инспектори, дури некаде и 20. Затоа што надзорот над спроведување на законот за домување го вршат инспекторите. Тоа е нивната основна работа. И тие се тие што можат да донесат записник, заклучок, решение и заклучок и да предложат на регулаторна комисија за одземање на лиценца. Такви случаи имаше во Куманово, како што беше спомнато, одземена лиценца и одземени се лиценци и од други места во Македонија. Значи, реално, доколку имаме поголем број на инспектори и тие може да и си ја вршат работа, ние немаме, ќе се намалат значително проблемите во домувањето, во колективното домување. Добро, ова сега што го кажувате ме наведува да помислам чисто онака како граѓанин дека во оние општини во кои што нема
инспектори за домување, можно е да се појави нелојална конкуренција, може да се појават фирми кои што... Значи, не само во тие општини. Прво, и во овие општини што спомнав дека нема инспектори, секаде има управители и се изврши и управување. Не ја спомнав Гевгелија, таму нема инспектор, во Гевгелија има значи така наречени управители, нерегистрирани, нелиценцирани, ама не е само Гевгелија, има значи во поголем број и во општините што има инспектори, па во овие што нема да не зборуваме. Значи има такви така наречени управители кои се представуваат во разни форми, кои апсолутно немат лиценца и тие се буквално сива економија, значи не се никаде регистрирани. А се појава. Затоа апелирам до граѓаните, кога ќе склучуваат договори со управител и заедница на станари, кога ќе склучуваат договор со управител, да побараат лиценца издадена од регулаторна комисија за домување, подпишана со брои, со печати и така натаму. Доколку пак склучуваат, се решаваат да има заедница на станари, заедницата на станари мора да биде регистрирана како правно лице во централен регистр. Значи, таму се издава соодветен документ и тој документ е доказ дека таа е регистрирана во централен регистр. Така да имаше и таков случај кога ние откривме повеќе како регулаторна комисија нерегистрирани или не управители, имаше и таков случај што се дрзна еден управител да фалсификува лиценца. Кога откривме, го фативме, нормално, мислам дека е веќе санкциониран согласно сите законски прописи. И добро, што во таков случај, ние како граѓани кои што не сме обрнале внимание доволно, па сме измамени од нелиценцирани управители. Доколку се констатира и се види таков случај веднаш да се реагира во регулаторна комисија за домување, доколку постои инспектор веднаш да се реагира кај инспекторот, регулаторната комисија за домување не само што реагира кај инспекторот, реагира кај соодветната општина, кај градоначалникот, реагира во органите, во државните управа, во Министерството за внатрешни работи, организиран криминал, во финансиска полиција, во пазаришна инспекција, сите оние што се надлежни да вршат надзор над правните лица кои се регистрирани согласно законите во Република Македонија. Рековме за одземањето на лиценците се надлежни инспекторите, општинските инспектори. Вие може само да дадете предлог? Значи, или тие го даваат предлогот, Да. Регулаторната комисија за домување врши 2 пати годишно редовни контроли во централен регистар, дали правното лице што има лиценца ги поседува на тековна тие 5000 евра и во Агенцијата за вработување дали бројот на вработени согласно законот е 3, односно 1 со високо образование, правен или економски факултет и 2 со средно образование. Тоа го правиме најмалку 2 пати со закон. Значи, за да правиме 2 пати на полугодие. Меѓутоа, ние правиме вонредни контроли, каде што сметаме дека треба да направиме, и врз основа на тоа, доколку затекнеме дека не се исполнети овие два услови, по автоматизам веднаш одземаме лиценца. А доколку се исполнети, ние по друг услов не можеме. Инспекторот доколку има многу повеќе можности, ако констатира неправилности согласно законот за домување, прави записник, носи решение и заклучок и да ги доставува до регулаторна комисија со предлог за одземање лиценца. Врз основа на тоа, регулаторна комисија го разгледува тоа и најчесто тоа е во ред и носи решение за одземање на лиценца. До сега во нашата од почетокот на функционирање на регулаторна комисија и законот за домување до денес издадени 135 лиценци, од кои одземени се 33 лиценци, на 16, мислам дека има запишено негде. Да. Значи, активни сега има околу 71 правно лице што има лиценца за управување. На 18 лиценци поради нерегуларности им се одземени лиценците. Едно се води ликвидација, 12 престанале да работат или не ја продолжили лиценцата, така да вкупно од 135 по моментот има 71 едно правно лице кое има активна
лиценца за управување. И сега постојано зборуваме Оваа за... година, само ова 24-та минатата година, одземени се 3 лиценци, продолжени се 7 лиценци и нови издадени 5 лиценци. Постојано зборуваме за тоа колку овие управители ги исполнуваат нели барањата на граѓаните, односно го почитуваат законот. Но има и обратна насока, колку граѓаните пак ги исполнуваат обврските кон управителите. Значи, има и таква состојба кога управителите најчесто ги исправуваат, меѓутоа има и такви моменти каде што се прекршува законот. Но од друга страна и граѓаните, најголем дел, значи се врши исполнување на условите, може би сега не можам да кажам врз основа на она што го добиваме како податоци, 70-80% си ги вршат своите надежи, меѓутоа еден дел не ги извршува своите обврски према управителите. Но од друга страна па тие се плашат да не ги извршуваат управителите, зашто управителот може да ги даде на извршител на нотар, па тогаш се зголемува значително сумата што треба да ја платат во однос на она основна сума што е, да речеме, 500, 600 или 400 денари, колку што треба да ја платат. Токму заради тоа и во прилогот од Куманово спомна советникот. Многу е подобро кога има управител отколку председател на куќен совет. Од друга страна, за управителите можам да кажам дека најмногу прекршоци се прават, односно прекршување на законот има во неколку сегменти. Едно е, например, и тоа не само за управителите, се однесува и за заедниците на станари. Да не викаме дека управителите се лоши, заедниците се добри. Истото важи за едните за другите. Значи, не го предаваат резервниот фонд на средства кога ќе се раскине договорот на следната фирма или заедница на станари. Тоа е најголемиот проблем. Голем проблем. Или ненаменско користење на средствата од резервниот фонд. Или пак не сака да ги предадат целокупната документација доколку се раскине договор со другиот управител кој е назначен за управување или заедница на станари со таа зграда. Господине Маџурски, јас верувам дека имам уште многу теми за зборување, но се надевам дека со постоењето на управителите на стамбените објекти им се олесни колективното домување на граѓаните. Се надевам јас, ние веќе треба да идеме во други сегменти за колективното и целокупното домување во нашата држава, затоа што веќе сме на некој начин ги црпеме искуството Европска Унија, имаме соработка со Шведска, со Австрија, со Холандија, Амстердам, така да сме член на некој начин на Europe Housing од овој мандат. Секогаш не покануваат и таму веќе далеку напред отиде домувањето, што сметам, ние не треба да се занимаваме дали управителот си ја врши работата или не. Ние треба да се занимаваме со многу по-суштествени работи во домувањето, не само колективното, во целокупното домување во нашата држава. Ви благодарам за гостувањето денес. Имаме прилика да се видиме и во некоја следна емисија. Со задоволство. Благодарам и на вас.